Учениците од основните училишта активно се подготвуваа за учество на натпреварот по математика Кенгурче, што традиционално се одржува секоја година. Заинтересираноста за учество беше голема. Од секое училиште се пријавија по стотина ученици. Традиционално, како и секоја година, и оваа година во нашето училиште се одржува, значи, меѓународниот натпревар Кенгурче. Оваа година, значи, учествуваат околу стотина ученици од прво одделение до осмо одделение. Интересот од секоја година е се поголем и поголем, бидејќи дипломите кои што ги добиваат учениците кои имаат освоено награди, веќе се вреднуваат како меѓународни дипломи и важат и се добиваат бодови, значи, при секој упис во секое наредно рангирање или во средно училиште. Задачките се релативно тешки, меѓутоа од година до година малку сега се полесни. Така да поинтересно и на нив станува, така да мислам дека има и зголемен интересот заради тоа. За вистинските математичари задачите не беа тешки, како што велат тие, повеќе се однесувале на логичкото размислување. Резултатите ќе бидат готови за една недела. Со оглед на подготвеноста на учениците и вложениот труд, наставниците очекуваат позитивни резултати, затоа што кочанските училишта на ваквите натпревари секогаш се покажуваат во најдобро светло.